Министерството за политички систем и односи меѓу заедниците, која го предводи Артан Груби, и официјално се всели во нова зграда. Премиерот Заев заедно со вице-премиерите Љупчо Николовски и Груби извршија увид во новите простории, кои владата ги откупи од акционерското друштво за стамбен и деловен простор или ПУИК, за тука да се сместат службите кои сега плаќаат кирија на приватни собственици. Со обезбедување на просторното решение според Заев се надоградува концептот за едно општество за сите. Овој простор е благодарение на можноста да самата влада, министрите, под раководство на првиот подпредседател на владата, од голем дел од заштедените средства, уплати 620 милиони денари, тоа се 10 милиони евра, на јавно акционерското друштво за стамбен и деловен простор, за да ја откупи зградата, која што го врати кредитот. Значи, државата си врати кредит со овие пари, притоа доби едно ново министерство ваков простор, кој што е во прогрес и треба да се развива во една мултиетничка и мултикултурна средина. Иако на новите простории се надева и од Државната комисија за спречување корупција, премиерот со објаснување дека предност за сместување имаат владините институции, а потоа оние кои не се во незина надлежност. Антикорупционерите ќе почекаат за нови простории, бидејќи државата веќе обезбедила средства за реконструкција на постоечките, рече Заев. Вице-премиерот Груби не даде изјава на свеченото отворање на Министерството, но на социјалните мрежи сподели фотографија и го покажа новиот кабинет. Во новиот објект кој се наоѓа до МНР и Македонскиот народен театар и е дел од проектот Скопје 2014, ќе се сместат и Агенцијата за примена на јазикот што го зборуваат најмалку 20% од граѓаните, потоа Државниот инспекторат за примена на јазиците, Албанскиот национален ансамбл, како и повеќе дирекции за афирмација на заедниците.